Најнапред сакам да ги поздравам членовите на ВМРО-ДПМНЕ, Унијата на ветерани, Унијата на жени, Унијата на млади сили, местните комитети, комитетите на избирачки места, оние кои што ја донесоа победата за Кавадарци во 2017 година. Се наоѓаме во предвечерието на новата 2018 година. Сакам една мала ретроспектива да кажам за оваа година која што веќе за неполни 30 часа ја испраќаме. Ние како општински комитет, за разлика од другите места, имавме победа. Победа со тоа што имаме градоначалник на општина Кавадарци во оваа 2017 година. Имаме нови структури во партијата, односно на ниво на партија имаме нов претседател, а тоа е господинот Христијан Мицковски, претседател на ВМРО-ДПМНЕ и идниот премиер на Република Македонија. Сакам како нов претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кавадарци да кажам една работа. Општинскиот комитет е отворен за сите членови. Општинскиот комитет треба да биде обединет. Јас ќе се трудам исто така, значи, да имаме обединет општински комитет, да имаме сплотеност, заедништво, хомогеност, а таа заедничка работа и тоа обединување ќе ја донесе новата победа на ВМРО-ДПМНЕ за наредните избори кои што се надевам јас да се случат во 2018 година. На крајот, сакам да упатам честитки за новата година, да ви посакам на сите здравје, среќа, мир, на професионален план успех, здравје во семејствата, да се гледаме за убави работи, среќна нова година и среќни новогодишни и божични празници. На крајот, една порака од овдека. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ е подготвен. Секогаш, во секое време, тој е во топ форма, да кога да се случат наредни избори, ние ќе победиме и тоа убедливо. Ова е порака до сите граѓани на општина Кавадарци. Значи, ние сме спремни, кога и да има избори, да победиме. Благодарам. Почитувани членови, почитувани симпатизери на ВМРО-ДПМНЕ, јас сакам лично од мое име, како градоначалник, кандидиран преку партијата ВМРО-ДПМНЕ, да се заблагодарам за 2017 година и за масовно убедливата победа која што ја направивме на ниво Кавадарци, општина. Сакам вака лично од мое име да препорачам добра и понатамошна соработка и успех на новиот претседател на Општинскиот комитет, исто и на новиот претседател на ВМРО-ДПМНЕ. И исто така, сакам сите членови да ги охрабрам и да дадеме еден пат, да дадеме една максимална поддршка како нов претседател на Општинскиот комитет Кавадарци, да му дадеме единствена и максимална поддршка во делот на неговото раководење и сплотување на самата партија во Кавадарци. Јас од мое име исто така сакам да честитам новогодишните празници и божичните. Сакам да посакам наредната година да имаме мир, здравје и успех. Една сплотеност фамилиарна и ВМРО-ДПМНЕ Кавадарци секогаш да биде пример за голем успех, пример за успех во Македонија и да не љубоморат сите други општински комитети. Тоа може да го направиме само заедно. Благодарам.